Се додека Попова шапка е под покровителство на Елем Турс, не може да работи профитабилно и да се развива. Заедно со другите центри и претпријатија кои се под капата на Елем, а кои работат со загуба, нејзиниот развој тапка во место. Иницијативата „Да ја спасиме Попова шапка“ бара центарот да функционира како самостоен правен субјект, да се обезбеди основната инфраструктура, а потоа да оди на продажба или јавно-приватно партнерство. Елем не треба веќе да се занимава со Попова шапка и со другите туристички центри, но да се предложи еден предлог до влада и Елем да го подели Елем Турс да биде под покровителство на владата и истата веќе да биде во менаџирање директно од владата, врз која што понатаму ќе се почне и процедурата за концесионирање, јавното приватно партнерство или целосната продажба. Последниве години единствена поголема инвестиција на Шапка е шестоседот, кој два пати беше пуштан во употреба. Сите други бројни студии за развој останаа нереализирани, што резултираше центарот да трпи загуби и да не може да се развива. Надлежните сѐ уште одлучуваат околу судбината на центарот, кој според познавачите ќе блесне само со странски капитал.